20 до 30% од вкупните смртни случаи во земјава се резултат на аерозагадувањето. Само во Скопје годишно умираат околу 1200 граѓани, покажуваат податоците од Институтот за јавно здравје. Алармантните статистики се доказ дека проблемот не се решава системски, потенцираат здравствените експерти. Животниот век не е скратен. Овие луѓе кои што умреле отприлике околу 20 до 30 години порано умреле отколку што кога не би било аерозагадувањето. Значи и конечно менталното здравје, самата психоза што имаат луѓето, немаат благосостојба, него се плашат да не заболат, е веќе болест изложени на токсични материи, кои што зависно од тоа кој каков имунитет има, порано или подоцна ако не се превземе нешто, ќе манифестираме овој тип на болест. Значи прилично е сериозна состојбата. Граѓаните револтирани велат во недостаток на ефективни мерки од надлежните. Им останува само да се молат ветерот да го расчисти загадениот воздух. Во главно ми е се чека на природата, нели, да има поповолни услови, па за да било која политика, нели, се пофали дека ете нешто прави со овие мерки. Само се зборува, ништо не се прави. Од Господа кога да дуне ветер ќе маси, иначе тешко до сега не се прави. Македонија е загадена, но и толерантна во прагот на алармирање. Вонредните мерки стапуваат на сила кога мерните станици ќе надминат бројката од 200 PM10 честички на метар кубен, и тоа во два последователни дена. Сепак, здравствените експерти велат дека мерки се потребни во текот на целата година, а состојбата какво што е сега не гарантира во догледно време дека ќе имаме ниски концентрации за алармот да може да не спаси. Не се прават системски мерки. И сега еве дојдовме во грејна сезона, повторно почнуваме за план. Тој план не може да се спроведе преку ноќ, бидејќи погаѓа повеќе сегменти. Треба да го погоди сообраќајот, треба да го погоди грејењето, треба да направи една херметизација на овие градежните активности. Тоа преку ноќ не може да се направи. Значи, чим не се прави преку година системски, не очекувајте дека може да кажеме имаме успех. Според последните извештаи на Светската здравствена организација, Скопје, Тетово и Битола се најдоа меѓу 10-те најзагадени градови во Европа.